македонците со нашите обичаи и со традиција ги воодушевуваат австралијанците секогаш без разлика за кој празник станува збор. Но во продолжение ќе разговараме со свештеник Раде Јошевски за денешниот ден и деновите до Великден кои што престојат, како ќе биде одбележан денот. Добро утро, ви благодарам што возвративте на нашиот повик, благодарам што сте наши гости во живо од Сиднеј, така? Од Порт Кембла Гранч. Прво... Так, свештеник, првото прашање до вас, како го одбележувате православниот Великден во Австралија? Јас ќе започнам малце од подалеку, малце од секој дневниот живот, како ние, кога некој ќе се навести дека ќе дојде на гости, како треба да се припремиме, како треба да го исчистиме својот дом, за да би го пречекале гостинот да биде удобно. Така и Светата Црква на нас, православните, ни воспостави Великденски пост, во кој пост треба ние да се очистиме духовно, а и телото треба да го очистиме, а постот се состои во тоа, во пост, молитва и покаяние. Така да би припремиле достоен стан, за да може нашиот Спасител Господ Исус Христос да се сели во нашите души за спасение, да ја осетиме светата тајна причас во нашите тела за здравје и спасение и за вечен живот. Јас би спомнал, ние сме малце понапред, извршивме службите за Велики четврток, го извадовме распијатието, сабајлето ја извадовме плаштаницата, а сега се припремаме за вечерва да го направиме опевањето или оплакувањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос, со кое ќе почнеме вртење три пати околу храмот и после тоа да се протнеме или поминеме под плаштаницата за здравје наше и за нашите блиски, роднини и пријатели. А во сабота имаме служба овде каде што се наоѓаме во манастирот Света Петка во Кембла Гранч. Имаме сабајлето во 8:30 служба и после вечерта во црквата Свети Климент Охридски во Порт Кембла во 11:30 започнуваме со обиколување на храмот и точно во 12 часот ќе се поздравиме со великденскиот поздрав Христос воскресе. И сите заедно одговарајќи на вистина воскресе со Христовата, со Христовиот тропар легуваме во храмот и започнуваме светата служба и ќе имаме причес за сите оние кои се припремени за светата тајна причес да ја примат оние кои се достојни се разбира. Оти Христос вели кој не е достоен и кој го јаде и пие моето тело виновен ќе биде. Така да апелираме до сите браќа и сестри да бидат спремни, да бидат очистени, да бидат покајани, да можат да го примат телото и крвта Христови. Колку тоа е за првиот ден и, така? Втората служба во неделата во 9 часот ќе започне и понеделникот и вторникот исто така имаме служби во Црквата Свети Климент Охридски во Порт Кембла со почеток во 8:30 часот на сабајле. Колку македонците во Австралија ја почитуваат традицијата и верувам дека ќе биде еден момент да се соберат сите на едно место заедно. Па видете, за Великден, тоа е најголемиот христијански празник, кој навистина е радосен и нема верник македонец кој не би дошол во црквата да ја посети и да дојде да запали една свеќа и да се помоли на воскреснатиот Спасител. Имам едно прашање, кога зборуваме за нашинците во Австралија, колку младите македонци, младите македончиња, па и дечињата се учат од мали нозе на тоа што се разбира како, како црква, го зборуваме за обичаи, за традиции, за Великден, колку родителите ги носат во нашите македонски храмови низ Австралија, бидејќи ова навистина е важно не само поради нашата православна вера, бидејќи на тој начин нели го зачувуваме духот и се подсетуваме од каде сме и каде припаѓаме. Точно така. Родителите, односно постарите во фамилијата, ги носат дечињата во црквата, така да од мали нозе веќе се запознаваат
и после некоја време така ќе запостават, но отпосле се враќаат токму во црквата, тоа е за религијата, за традицијата, ќе спомниме за културно-уметничките друштва кои од мали нозен децата ги носат таму и отпосле тоа го знаат. Јас само ќе ви спомнам еден пример, бев на 21. роден ден и на почетокот младите сите слушаат англиска музика и си се напиваат. И јас меѓу себе самиот си реков дека овде немаме ништо, дека е сек губен. Но кога ја слушнаја македонската музика, верувате или не, како пчелите што се собираат наеднаш, така сите деца се собраја на купче, што значи ништо не е изгубено, се се почитува како традицијата, така и верата. Колку нашите обичаи се преубави. Традицијата наша навистина е преубава. Кога споделуваме со странците, тие се воодушевуваат. Кога се вопрашани австралијанците за нашите обичаи и за Великден, што велат тие? Тие викаат дека имаме најдобри обичаи и најдобри традиции во македонската заедница во Австралија, па и пошироко, на секаде каде слави Великден, односно македонските православни. Дека дури ни заведуваат и на самите служби, на самите венчавки, крштевки, тие кажуваат дека имаме прекрасни служби, како за венчавање, така и за крштевање, и не дај Боже, и другата служба. Благодариме за ова јавување за нас утро, за вас веќе пладне во Австралија. Поздрав до нашинците, до македонците таму, да си имаме среќен празник. Благодарам отец Раде што вака во овие неколку минути успеевме да ја пренесеме и празничната атмосфера токму од таму. Поздрав до сите македонци, поздрав и до Винце кој што е во позадина и го реализираше ова вклучување и секако до следно наше видување. Уште еднаш среќен празник, Христос воскрес! На вистина воскресе и ние ви испраќаме пораки од Австралија. Ве сакаме сите вас и бидете среќни и радосни и прославете го Великден. Сите заедно помирете се, подајте си рака и почитувајте се еден со друг. Христос воскресе. На вистина воскресе за многу години да сме живи и здрави. Благодарам. За многу години. Здрави и живи.